Обраќањето на генералниот секретар на НАТО, Јенс Столтенберг, и пораките што ги испрати од собраниската говорница се уште еден јасен сигнал дека сме на вистинскиот пат, како држава која претендира да стане европска земја во која ќе бидат препознаени и втемелени и практикувани европските вредности на сите општествени нивоа. Генералниот секретар на НАТО во основа ги препозна и ги поздрави реформските процеси што ги реализираат парламентарното мнозинство и владата, а кои што се основа за нашиот европски и евроатлантски интеграциски процес. Тоа ни дава силен поттик да продолжиме понатаму безрезервно и навремено да работиме на реализирање на сите реформски процеси, на унапредување на добрососедските односи и на регионалната соработка. Со особено задоволство ја примивме пораката на господинот Столтенберг за политиката на отворени врати на НАТО, што за нас треба да биде дополнителен поттик да го искористиме позитивниот моментум. Во пораката на генералниот секретар на НАТО се прочита и една интенција дека за сѐ она што зборуваше треба да биде дополнителна причина сите политички субјекти, значи сите политички фактори да се вклучат и да ги поддржат реформите кои ја движат Македонија напред. Ви благодарам. Повелете прашање. Дали имате прашања околу оваа тема што се однесува до посетата на генералниот секретар Столтенберг? Да завршиме со темава, инаку ви стојам на располагање. Молам? Не. Значи, јас како координатор на најголемата пратеничка група во Собранието на Република Македонија имав чест пред почетокот на седницата на која што се обрати генералниот секретар, господинот Столтенберг, да имаме средба како координатори со претседателот на Собранието, генералниот секретар, амбасадорите на НАТО и така натаму, на кој што изрази навистина задоволство од она што Република Македонија од 27 април, ќе се обидам да го парафразирам, кога целиот свет остана згранат и зачуден за тоа што се случуваше во ова собрание, за колку кратко време е постигнат колку голем напредок, и тоа ги потенцира реформите што се во тек, значи усвојувањето, разгледувањето на пакетот реформски закони, добрососедските односи на Република Македонија, потенцирајќи го договорот за пријателство и добрососедство со Република Бугарија, како и разговорите околу разликите за името во рамките на процесот на Обединетите нации. Секоја посета на генерален секретар на НАТО значи голема порака. Значи дека сме на вистинскиот пат, значи поддршка, меѓутоа значи порака до сите фактори, не само до власта, туку и до опозицијата, активно да се вклучиме, да ја завршиме работата, за да овозможиме на граѓаните на Република Македонија да Македонија стане равноправна членка на НАТО алијансата и на Европската Унија. Тоа ќе ја прашате мојата партија. Јас сум сега овдека координатор на пратеничка група и ви одговарам на прашања во однос на посетата на господинот Столтенберг. Нашите изјави и ставови се јасни, така да дали има други прашања во однос на посетата? Столтенберг вчера и во минатиот период кажува дека Македонија може да се зачленува во НАТО само и единствено ако реши спорот со Грција, а спорот со Грција е промена на уставното име. Дали и сега беше истата порака пратена дека тоа мора да се направи, па после се останато? Значи, вие го чувте обраќањето на господинот Столтенберг. Процесот за надминување на спорот со Грција го водат преговарачки тимови и владата на Република Македонија. Последниот предлог и деталите веројатно дополнително ќе се анализираат, така што јас сега во овој момент не можам да дадам никаков дополнителен коментар. Меѓутоа, можам да искажам задоволство што се фокусираме на затворање на овој спор и активно создаваме услови за позитивен исход. Што значи тоа, активно создаваме услови за позитивен исход? Како собрание стоиме на располагање на сите процеси кои ќе ги договорат владините тимови, односно преговарачките тимови. Член на владеачкото мнозинство и владата која што се бара, за тоа ве прашам, преска кажавте дека сте имале честа да разговарате со Столтенберг пред изјавата. Значи, прашањето беше во тој контекст. Јас и изјавата на Столтенберг официјална, Истото беше со тоа што претходно ни се обрати нам како координатори на пратенички групи, не охрабри во реформските процеси, ги охрабри присутните да продолжат со патот кој е започнат во однос на добрососедската соработка и во однос на регионалната соработка и всушност неговото обраќање пред сите пратеници беше истото, само во малку проширена верзија. Повелете. Повелете, да. Да, повелете. Вчера претседателот не видете потребата на претседателот да не го потпише указот на закон. И дали ќе поднесете истите амандмани кои што ги поднесовте практично? Јас морам со жалење да констатирам дека претседателот Иванов повторно покажа дека не може да ги напушти политиките на поделби и раздор и дека не може или не сака да ги препознае европските вредности. Ние како парламентарно мнозинство се искрени во намерата да обезбедиме услови за едно општество за сите и за рамноправни граѓани. Законот за употреба на јазиците не е во спротивност со Уставот на Република Македонија. Тој е целосно со Уставот, со амандманот 5 и со неговото усвојување не губи никој. Македонскиот јазик и македонското писмо останува единствениот јазик и писмо што се употребуваат на целата територија на Република Македонија и во меѓународните односи и централната полиција, одбраната и меѓународната политика. Сепак, знаејќи што значи демократска вредност, знаејќи што значи парламентарна демократија, знаејќи што значи кохабитација и знаејќи ја важноста на моментумот, ние сме во очекување на она што го најави претседателот Иванов дека ќе достави забелешки и во моментот кога ќе ги достави тие забелешки или извештај, или веќе не знам како ќе изгледа таа форма, студиозно, сериозно ќе ги разгледаме и ќе донесеме одлуки како пратеничка група како ќе постапиме во понатамошниот процес. Спомнавте пакет од закони, денес веќе имаше неколку закони на дневен ред, меѓу кои законот за следење на комуникации, Да. на кој реагираа неколку оператори во однос на трошоците, бараа трошоците да ги сноси МВР и новата агенција која што треба да се формира оттам. Дали можеби, ако сте запознати со оваа иницијатива, и дали можеби такво нешто ќе интервенирате во законот? Не, до нас операторите не се обратиле, значи ние ги имаме предлог законот пред неколку дена, меѓутоа заради отсуство на министерот на службен пат беа одложени за денеска. Во овој момент се разгледуваат, дебатираат наши претставници околу овие предлог закони и она што е предвидено е секако во насока на реформирање на безбедносните структури и поефикасна цивилна контрола врз нив. Во предлог законот за јазици што не го потпиша претседателот Иванов, се става дека втор службен јазик во Македонија е албанскиот јазик заради 20 проценти и така натаму. Истиот толкав процент имаат и ромите, и во одредени општини имаат Турци и Срби и така натаму, каде што не се, таксативно е наведено во законот дека таму важи на ниво на Република Македонија, не на ниво на општина. Не ви го разбирам прашањето, меѓутоа уште еднаш ќе го реафирмирам идентичниот став. Македонскиот јазик и македонското кирилско писмо остануваат единствените јазик и писмо што се употребуваат на целата територија на Република Македонија и во меѓународните односи и централната полиција и одбраната и меѓународната полиција, а наша интенција со Законот за јазици беше сите етнички заедници кои се наведени во преамбулата на Уставот, да ги уживаат правата што една демократска земја треба да им ги овозможи во однос на користењето на нивниот мајчин јазик.